Доцна синоќа по двочасовна расправа, Советот на Општина Валандово ја одложи одлуката за референдумското изјаснување на граѓаните од оваа Општина по прашањето дали се за или против отварањето на рудници во Казандол и Башибос. Советот на Општината со 8 гласа за, гласаше граѓанската иницијатива Спас за Валандово да ги собере потребните 2000 подписи за локалната власт да распише референдум. Оваа одлука е донесена откако председателката на Советот Јасмина Сечкова не сакаше да расправа за иницијативата под изговор дека е неуредна, која е практично подкрепена со 260 подписи и е прифатена од ДИК. Граѓанската иницијатива смета дека со ова само властите се купуваат време, бидејќи одлуката е одложена за 3 дена, а до тогаш локалната власт ке нема никакви ингеренции. Сметаме дека референдумот е решение за овој проблем, затоа што треба да се консултира населението. Исто како и во Гевгелија, треба да им се даде шанса и на валандовчани за да се изјаснат дали се за тешка и загадувачка индустрија или сакаат општината да се развива со обновливи извори на енергија и земјоделство. Министерот за економија пак Дритон Кучи даде неконкретен одговор во врска со отварањето на рудници на југот од земјава. На новинарско прашање дали во Валандово и Гевгелија ќе се градат рудници и по успешниот референдум и постарувањата од уништувањето на животната средина, Кучи порача да се почитува волјата на граѓаните, но и да се остават инвеститорите да си ја работат работата бидејќи добиле концесија од државата, а тоа ќе влие на целокупната македонска економија. Гласот на народот секако дека треба да се слушне, но треба да има сигурно во многу вакви ситуации, треба да дојде до компромис, бидејќи имаме веќе концесионери кои што сите обврски нивни ги имаат. И мислам дека придонесуваат кон подобрување на економијата, но во тие места кај што се уште не се дадени концесии, мислам дека треба да има секако компромиси меѓу граѓаните и меѓу идните или потенцијалните инвеститори. Инаку изјаснувањето на граѓаните преку референдум е право кое ниеден политичар не може да им го одземе. Ова е ставот на експертите по локалната самоуправа. Тие сметаат дека градоначалниците и советниците не смеат да работат за партиски интерес, ниту пак во полза на бизнисмените, туку во корист на граѓаните. Доколку локалните власти не го почитуваат мислењето на граѓаните, може да организираат референдум за доверба на градоначалникот на таа општина, вели Јове Кекеновски, експерт по локална самоуправа. Избраните градоначалници и советници не смеат и понатаму да бидат партиски послушници, туку треба да излезат во пресет на барањето на граѓаните. А советите на општините Богданци и Дојран донесоа демократска одлука да дозволат на граѓаните по пат на референдум во овие општини да го дадат својот глас по ова прашање. Предходно во Гевгелија се одржа успешен референдум на кој граѓаните се изјаснија против отварање на рудници во нивниот град.